Со цел да се избегне опасноста од предизвикување на пожари на отворено, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги известува граѓаните на Република Македонија дека од 5 август стапи на сила забрана за движење во шумите, а ќе трае се до нејзино отповикување. Оваа согласност не важи за вработените во јавните претпријатија Македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја од сите. Забраната на палење оган на отворен простор ќе допринесе за намалување на опасноста и бројот на пожари, особено во периодот кога температурите се над 40 степени Целзиусови. Инаку, за потсетување дека од невнимателност и секако човечки фактор, изминатата недела избухна пожар во општина Зрновци кај местоста Трнавца, меѓу населените места Видовиште и Теранци, кој потоа се прошири кон планината Плачковица, а во него беа зафатени големи површини букова и дабова шума. Оттука уште еднаш од територијалната противпожарна единица од Кочани апелира до граѓаните да не палат оган на отворено, со што ќе се намали опасноста од предизвикување на пожари, не само во општината, туку на цела територија на Република Македонија.